Владата и локалната вас, предводени од СДСМ, за три години комплетно ги променија условите во детските градинки во Битола. Темелно е променета сликата во установите кои ги изгрижуваат децата. Благодарение на доматинското работење на Обштина Битола, градоначалничката Наташа Петровска и директорите на детските градинки под Обштинска капа. Во моментов привршува санацијата на кровот на детската градинка Вангел Мајорот во населбата Карпош, а променета е кровната површина и во детската градинка Пролет, зашто од буџетот беа издвоени 2,8 милиони денари. Освен на дворешната, може би уште поважен е фактот дека изминатиот период реконструирана и обновена е на трешноста на градинките во кои децата поминуваат половина ден. Набавена и кујнска опрема, професионални фрижидери, кипер, машини за мијеј на садови во износ од скоро половина милион денари. Купени се нови теписи за сите објекти на установата Естреја Овадија Мара во износ од над 430 илјади денари. После повеќе од три децении, комплетно се опремени детската градинка Снегулка и детската градинка Пролет со нов мебел, гардеробери, масички, столчиња, шкафчиња, клупи и креветчиња, кои беа во фаза на распадање, зашто потрошени се над 1,5 милион денари. Набавена е информатичка и видео опрема, нови нагледни средства. Со локалната самоуправа, предводена од СДСМ, секое дете добива шанса за правилен детски развој.